Покачувањето на температурите го отвора проблемот со можна дехидритација кај добитокот и домашните миленици, потсетуваат од Штипската ветеринарна клиника. Кои се последиците од оваа несакана појава и нарушување на здравјето кај животните? На ваквите температури честа појава се појавите на дехидритација на животните, а уедно и појавата на токсикози, односно доаѓање до проблем кај самото животно, појава на крв од носот, значи може да ни удари. Советот на ветеринарите во успешно справување со топлотниот бран и зачувување на здравјето на животните е: Совет наш е да сите оние сточари кај кои не е можно да се обезбеди храна од дворовите, да бараат спас по местата каде што има, поточно кажано, најблиските реки, или евентуално да прават култур како би можеле животните да бидат обезбедени со